Општина Делчево интензивно работи на изработка на новата стратегија за локален економски развој за периодот 2026-2031 година. Во рамки на втората работилница учествуваа претставници од различни области, при што беа дефинирани приоритетни проекти во сферата на дигиталната трансформација, образование, спорт, култура, инфраструктура и заштита на животната средина. Креирани се пет основни столба од кои што ќе ја креираат и самата стратегија. Најпрво се става фокус, како што и претходно да спомнав, на капиталните инвестиции и на очекуваниот трет унгарски кредит, кој што ќе даде дополнителен буст на локалните самоуправи широм државата. Секако, тука не помалку важно и дигитализацијата на општината како сервис на граѓаните, социјалните стратегии, социјалните помошти на ранливите категории и многу, многу важно што сакам да го презентирам е новитет, барања од невладини организации кои што ги ставаат во фокус нашите жени и нивните потреби. Тука сега го станува збор и за мајките, за родителките, но и за оние по оваа повозрасна група која што секојдневно има потреби како од локални, така и од државни институции. Првата верзија на стратегијата ќе биде објавена на почетокот на септември, по што ќе следи јавна консултација пред конечно усвојување.